Ова издание, новата администрација во Вашингтон, нова можност за решавање на спорот меѓу Белград и Приштина. Пакистан, илјадници исчезнати, со години им нема трага. Пандемијата затвори стотици ресторани ни сад, дел од луѓето се насочуваат кон други бизниси. Останете со нас, ќе ви кажеме повеќе. Поздрав од Вашингтон, ова е гласот на Америка на македонски јазик, а јас сум Никола Крстики. Доаѓањето на Џо Бајден за председател на Соединетите Американски држави представува нова можност за надминување на српско-косовскиот спор, но и за евроатлантска интеграција на целиот Западен Балкан. Ова го оценува Данијел Хамилтон од центарот Вудро Вилсон во Вашингтон. Со него разговараше Јела Де Франчески. Моменталното расположение во Брисел не е поволно за понатамошно проширување, вели Хамилтон. Тоа е тренд кој трае веќе подолго време. Предходниот состав на Европската комисија веќе на самиот почеток на мандатот предочи дека нема да дојде до понатамошно проширување. Ниту актуелната Европска комисија не размислува за тоа. Хамилтон се подсетува на слоганот на францускиот председател Емануел Макрон за потребата да се заштити Унијата од другите европејци. Истовремено, постојат голем број на нерешени прашања на Западниот Балкан, кои што го оптоваруваат напредокот кон членство. Застојот на европската политика кон проширувањето, што го злоупотребуваат Кина и Русија, администрацијата на Бајден може успешно да го отстрани, смета Хамилтон. President who's probably the most knowledgeable US president in history about the Balkans. Председателот кој што веројатно го познава Балканот од било кој друг американски председател во историјата на САД е спремен за соработка со Европската унија за воспоставување нов тип на трансатлантско партнерство како и давање меѓусебна поддршка. Но тоа подразбира и земите во регионот подобро да се поддржуваат. Веќе постојат иницијативи, како идејата за создавање мини заеднички пазар, воспоставување мини Шенген. Таква спремност за взаемна соработка е добредојдена во очите на САД. Хамилтон исто така зборува за отворање на канцеларија на Американската меѓународна финансиска корпорација во Белград, прва и единствена во светот. Според него, таа можност треба да се искористи. Аналитичарот Хамилтон се осврна и на најновото взаемно признавање на Косово и Израел и одлуката на официјална Приштина да отвори амбасада во поделениот Ерусалим. Курти смета дека е недобриот дел од тој договор се однесува на взаемното признавање. Косово и натаму се бори за пошироко меѓународно признание во светот. Факт е и дека Израел стори нешто важно за Косово. Ерусалим е наследен од Трамп и таму е префрлена американската амбасада. Прашање е дали таму и ќе остане. Во меѓувреме Европската унија и во овој случај губи на влијанието зашто неколку нејзини членки не го признаваат Косово. Какво влијание може да се очекува од Европската унија кога постојат подели во самата унија? САД и Европската унија треба да посветат координиран фокус на останатиот дел од неинтеграната Европа, смета Хамилтон. Европа, според него, никогаш нема да биде обединета, ниту пак слободна, додека Западниот Балкан не се вклучи во главните европски текови. Граѓани на Пакистан протестираат за исчезнати роднини и пријатели. Дел од нив ги нема и со години. Следниот извештај е од Исламабад. Ова е мотивен протест на жени во Исламабад, кои држат слики од нивни сакани. Браќа, татковци и синови кои биле однесени далеку, од кои некои и пред нивни очи. Возедоа брат ме на 6 октомври 2016 година пред очи на неговата сопруга. Од тогаш пробавме се, тропнавме на секоја врата, но се уште не знаеме каде се наоѓа. Исчезнувањата се долгогодишен проблем во Пакистан. Секоја нова влада се обидала, но не успела да го реши овој проблем. Илјадници се водат за исчезнати. Роднините и активистите за човекови права ја обвинуваат моќната војска на Пакистан, како и разузнавачките агенции за инволвираност во исчезнувањата. Во 2011 година Пакистан формираше комисија да се обиде да ги следи исчезнатите лица и да преземе правни действија против одговорните за тоа. Во 2018 година председавачот со комисијата, судијата Джавед Икбал, и кажал на Сенатската комисија за човекови права дека 153 припадници на армијата биле инволвирани според повеќе сенатори кои биле присутни на сослушувањето.
Официалните армиски лица задолжени са односи со медиумите, одбијат одговорот на прашањата на Гласот на Америка во врска со забелешките на комисијата. И наместо тоа, упатија на прашања директно до комисијата, велејки дека таа е правно задолжена за истрага на таквите случаи. Комисијата не одговори на барањата за коментар. Во минатото пак воените портпароли имаат изјавено дека многу од исчезнатите биле милитанти, кои ги напуштиле домовите без да ги информираат нивните семејства и оти се криеле или во соседен Афганистан, или со сепаратистичките групи во планините на провинцијата Белуџистан. Тие тврдеа дека исчезнатите биле убиени за време на судири со безбедносните сили. Пакистанскиот премиер Имран Кан неодамна вети дека ќе го реши проблемот. Семејствата вела дека денови по изјавата на Кан, комисијата која работи на исчезнувањата, им рекла да престанат да бараат одговори. Дали можеби не сме граѓани на оваа држава и дали нашите права не значат ништо? 12 години плачеме и протестираме на улиците и пред медиумите. Зар не можат да не видат? Роднините на исчезнатите вела дека не бараат апсолутно ослободување. Нивните речи се анонимни барања, сеако нивните сакани извршиле криминал, да бидат истражени и изведени на суд. И што и да се случи со нив, да биде согласно уставот на државата. Како многумина во Америка и поранишната собственичка на популарен ресторан Карли Стајнер го загубила бизнисот поради пандемијата. Но таа наша мотивација во нешто сосема друго. Денес Карли Стајнер изработува предмети од дрво, особено популарни се незините подметоци за чаши и даски за сечење. Некој од нив ги прави во форма на држај. Оваа даска за сечење е целосно изработена од екзотично дрво. Пред само 6 месеци таа имала успешен ресторан во главниот град Вашингтон, наречен Химицу. За него пишува и магазинот Bon Appetit, кој го рангирал како еден од 12 најдобри ресторани во САД. Ова млада предприемачка се нашла и во водичот за ресторани Загат и магазинот Forbes. Веднаш том дипломирав, почнав да работам со Хосе Андрес во Бармини. Тоа беше одскочна даска во мојата кариера. Без тоа не знам дали денеска ќе бев тоа што сум. Го велам ова како некој што ги изгубил сите ресторани. Пандемијата на коронавирусот изема на Стајнер се, на што таа напорно работела. По затворањето на ресторанот, таа не можела да ја плаќа скапата кирија во Вашингтон, поради што одлучила да се пресели. Наредните неколку недели ги поминала играјки видеоигри како бегство од реалност. Еден ден сватив дека мора да застанам на нозе. Така почнав да обработувам дрво. Почетокот беше многу несериозен, кога нарачав бесплатен плакар онлайн. Одлучив да го преработам и да го продадам за $200. Се уште стои во гаража, но на вистина ужива во изработката. Карли почнала од нула. Пред пандемијата никогаш не фатила бургија в раце. Ја претворила незината гаража во работилница, почнала да работи. Гледав видеа на YouTube и пребарував на Google, но во најголем дел експериментирав. Обработката на дрво ја инспирирало Стајнер делумно да се врати на стариот бизнис. Почнала онлайн часови за правење секо коктели, паралелно изработувајќи дрвени предмети. Секој може да се приклучи. Обично доаѓаат луѓе кои веќе сакаат коктели. Ги учам како дома може да направат најдобар можен коктел. Стајнер се надева да продолжи со часови за правење коктели, како и со обработка на дрво и по завршување на пандемијата. Но вели дека завршила со бизнисот со ресторан. Барем за сега. Тоа е се за ова издание на Newsflash. Следете на повторно утре, во истото време и на истото место. Поздрав од Вашингтон.